Триесетина автомобили со странски регистарски ознаки, главно од соседна Бугарија, биле одземени од нивните сопственици од источниот регион во акцијата што деновиве ја започна Министерството за внатрешни работи. Неофицијално најголем број од одземените возила се од Штип, но имало и од соседните градови, па и од Кочани. Контролата на возилата се реализира во соработка со царинската испостава во Штип, при што се проверуваат автомобили со странски регистарски ознаки што биле привремено влезени на територијата на Република Македонија. Причина за одземањето е прекршувањето на законските одредби, според кои е надминат периодот во кој возилата со странски таблички можат да престојуваат кај нас. При проверката на документацијата било утврдено дека одземените возила во Македонија биле повеќе од 6 месеци, без да ја напуштат државата преку некој од граничните премини. Акцијата за проверка на периодот во кој престојуваат возилата со странски таблички ќе продолжел и во наредниот период и ќе се спроведува на територијата на целата држава. За тоа што ќе се случува со одземените возила ќе одлучуваат органите на македонската царина, за што сопствениците ќе добијат и писмено известување.